Да не се смее селото со нас. Добро утро. Добро утро. Дедо, германци, кон селото идат. Отврзи ме от овој ков, па врзи ме на оној. Италија капитулира сега, Дојчехин ја вади душата.
Слушай, зайче. Слушай, златен. Гледай како пиле. Нека дойдат ваму Ламбе и Кирет, Панчо и Траан. И нека ги взема со себе таквията. Каквията? Таквията, бе! Was ist los? Die Brücke ist kaputt. Gut, bleiben Sie hier. Wir gehen allein. Weg! Los! Weg! Dafür! Weg! Los, weg! Ach, du bist du... Weg! Nein, lass sie. Komm. Hin. Добредошле. Кој е? Ова, ова. Еве сега, еве сега. Еве. Ау. Извинете. Гледай, некого ќе окасне змија. Она куќа од Каршија, со голема врата. Добро. Тук му таа, е, да му е, господине, да воле. Да. Стан? Стан, да стан. Еве, господине, ете, баш. Дърни се. Дека јас ви помогам да опазите Ангелика. Тој се! Лос! Ви хабен дезен комунистичен хун гефанген. Зонен вир де зофорт фон Айнворен ешисен. Über das Urteil bestimme ich.
Nicht sie. Aber selbstverständlich. Значит, ты си той, что сакаше да бега. Па ти си бил много умен. От германската сила никой не може да бега. Никой! Кой ще дробил това честърка? Ай! Айде! Кутрата му майка. Що го знаете? Майко, да одиме. А вие? Що чекате? Сакате и вас да ви заберат? Човекот ќе го изядат, а вие мажи. Ви се пръст да мрднете. Мърдли ти иде. Сила ето, ей. Айде, майко, айде. Гензин. Рот, стървай. Е, майката, ще изгинеме без пукане. Накаут! Дей! Всичко, ангеле? Е. Да дойдем и аз у вас, кай партизаните. Ти си потребен, трайче, ама овде. За партизани има време. Дошли, добре дошли. Поете. Поете. Айде на здраве, камаради. Добре дошли.
Das ist ein partisanisches Nestennest. Hans? Jawohl. Führen Sie ihn. Молченицата па... Лус! Пьяна майка! Лус! Лус! Sie wissen, warum wir hier sind. Wir haben keine Zeit zu verlieren. Wo ist die Patrouille? Вие знаете защо сме тука. Много време за мислене немате. Къде е патрулата? Къде се патролата и ангеле? Ако кажете, сите ќе ме пуштиме. Ве прашувам по трет пат. Къде се ангеле и патролата?
Na? Патрулата дойде в селото. Говор за Ангелета замина. Ди патрулай Каминсдорф. Веселта е Ангеле? Он гин век. Альзо? Та? Унд? Байта? И после? Каде сте ги отвели, вие знаете. Се не прашувате нас. Er weiß nicht, wo sie sind. Wenn die Patrouille und Angele nicht gefunden werden, werdet ihr lebendig verbrannt werden. Und die Häuser auch. Eure Frauen und Kinder werden in Lager gebracht. Jawohl. Ако не се найде Ангеле и патролата, живи ќе ве запалиме. Куќите до темел ќе ви ги изгориме, а жените и децата ќе ги отераме в логор. Васис, Васицо. Што е? Што сакаш? Јас сум... Да си здер феркојфа. Ах, ту бисте. Lassen Sie. Jawohl. Wir geben euch Zeit bis 22 Uhr. Wenn ihr nicht sprecht, wisst ihr ja, was passieren wird. Ich gebe euch bis 22 Uhr. Wenn ihr nicht sprecht, wisst ihr, was ihr schon wartet. Wenn ihr nicht sprecht, wisst ihr, was ihr schon wartet. Ти магла преку пенџере и право кај огнен и корјан. Ајде. Вас ист? Ein Esel. И одвързани германците пувка. Па това се затворени си. Мама ми е. Една дърво, едно ортома. И това ми било некакво затвор. Семке! Семке!
Poveli. Кой ќе завърши войнава? Ке ги продължам студиите. Ке бидам лекар. Ке им помагам на болните. А јас? А јас, кога ќе завърши войнава, ќе станам артист. Ай... Гледе? Се кати ноќта црна, срути карпа мрак, и петли в село пеат, и зората се зори, над карпа крв се мие и темнината пие, силно светнал ден. Повели. Благодарам. Ай. Е, гледай, авиони. А? Што правите ви овде? Авиони... Сите заминаа. Каде? Во Маскова дошле германци. Ајде, бргу. Германци? Федерико! Брата! Федерико! Готово! Нема! Сенца! Чекай на Яна. Айде, айде! Слушай, Федерико. Емилио, а? Емилио! А ти? Лап-лап, лап-лап! А? Дошли некои гости во Марско Опа да ги видим. Айде! Само да научиш на това. Слушай. Во борба, во борба, во борба. Е, дове? А, овие. Овде има многу чат, па... Па така, тоа. И нон че фу. Мама мија. Те побргу. Ангеле, е. Ти не донесе 20 сватовци. Е. Ние ќе фатиме тројца. Само ако не ме оди да бере трече. Е, много смешно. Како е трече? Трајце, јунак, јунак над јунаци е тој. Да не беше трајце, одамна ќе бе меѓу светците. Чао.
Pa sad kad vidim samo da li ih oslobodim. Gric, Koko je? Slušaš, toknu je. Kada ih odi? Известени ли се сите селари да го напуштат селото? Да. Само не знам тие кучиња да ќе го поштедат селото. Еј, маки, начи. Проклети да се. Да до крстане цел живот во воденицата, а денес овде, а? Долу во воденицата се германци. Штегаус! Се! Чекаме кај манастирчето, кај Света Петка.
Панче да дадеш и сомен. Че дойде и Панче, и аз, немай гайле. От, ай! Сега от! Те! Жено, кай ти умот, мори. Па толку години сме кучеле, бре, ангеле. Сме кучеле и патке кучеме. Ај. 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 Ај, ај, ај. Чекайте домаце. Позастани. Стой. Стойте. Айде сега от тука, без бъде. Каде сите селани тамо и вие? Барди, ти. Петик, бъдам тупоем! Ристоката ми остана невързана. Хайде, чувайте ги главите, оставайте ги другите работи. Хайде. Мамо, сакам дома. Чекай, чекай. Ist soweit. Thank you.
Луѓе, селото го бомбардираат. И многу куци горат. Кучишта ни едни. А луѓето? Избега кон манастирот Света Петка. Майко мила!
мога да се ми сини. Дайте! Да, не съм го видя. Бето ме не дойде! Бурата е тук некъде! Ще го видят ли? Трайчета! Трайчета! Луге! Ще го видят ли? Сини трайчета! До ме не дойде Луге! Ще го видят ли трайче, а? Не. Кърна е яд! Син ми трайче, не го видят ли? Не. Трайче! Тука се, тука се, не плашете се. От куканието си изплашия. Та, лепна за гръмушки. Ай. Удочи, точи. Алюш! Пренеси им на командирите, додека не чуят рафал, да не покажат. Разбирам. Командантът нареди, додека не чуете рафал, да не пукате. Не пукайте. Добре. Защо още не пукате? Чекаме знак. Трайце, перкето не е со селани. Оди там. Па со селаните су. А селаните се соат. Трайце, амиго. Оста! Thank you.
Степке! Види там! Панче, синко, помогни си! Чакай, Степке! Внимавай! Не плаши се! Помогни ми, Панче! Внимавай! Внимавай! Полиция! Полиция! Оди! Девки, много ли се ранете? Не тече, само гръбнати. Спаси животот! Мама ми! Partigiano! Мамичето ваше. Абе тие, како по мене да пука? И втората група германци. Ура! Ура!
сте? Стой! Еве сте. Е, јас не го предадов Ангелета. Само им кажав каде живе. Еве кој ми го украл Дорчо. Пукам! Стой! Остави ни го Дорчо! Еве. Браво, чичко Јане! Ајде. Да не беше ти, сигурно ќе ми избегаш. Имаш леп? На. Каде е, Петре? Да вземам още малко. Како и? А ти пак, а? Още малко, ако има. Чега уште една лажица. Како ни една што се земаля ти добро. Не оди не оди тоа. Не оди тоа. Не оди тоа. Не оди тоа. Пријата, доктор. Благодарам. Рамче, дай му и ново да яде. От денеска ти ми отговаряш за него. Нека ти помагат при готвењето. Разбирам. Добро раснело. Уште по-добро за цепење дрва, а? Нека работи што било. Ако се обиде да бега, знаеш што очеки. Федерико, побакво убаво јадење. Што би сакал ти сега? Е, не може. Не може и не може. Ти кога имаш пушишка ко локомотива, па потоа нема. Е, нема. Добро, не давај, па не давам. Ке појдам кај Бакало. Ке кога? Ке му падам на коленици, кој ќе ми даде? А, кај Бакало ќе ти појде, не може. Ке појдам. Не може да појдеш. Ти како си? Ти би се дружил со Бакало, би му паднал на колена, за една цигара би му паднал на колена, би го молел. За една цигара. Ама за тројца. Бај. Па што сакаш? Сечи. Не туркај? Мене најмам. Добро е што Трајче навреме го фати Бакалот. Да видите што се има во тие негови кошови. Јунак е Трајче. Тој днес е кај чичко Тале со важна порака. Треба да го чуваме детето. По вчерашната попара германците на маштеницата ќе дуваат. Сигурно. Не е лошо вие двајцата да појдете подолу. Другар командант, може ли ио идам со нив? Може, може. Може. Благодар. Хајде, Дорче. Млеко! Млеко!
Dobro što te sretnem, nevesto. Daj gova na Mirčajica si ti leo će. Leko! Čekaj, bre, što ti se razlikao. Meko, meko. Kaj te vidam? Mnogo mlijeko mi nosim, bre. Ušte malko mi ostana. E, već go dorča, ja se odam da go prodadam. Hajde. Hajde. Да видам останало ли некое парталче. Останало, не останало, ќе видиме ние. Хај, пойди ти кај нас. Најди се на с нами. Работата околу кучата е машка работа. Е? Види. И кој е то? Са се пе? Хајде, хајде, хајде! Не, не. И што направија пупунците? Ха? Ни ги изгореа тавтабиците. Ти кој е то? Каде да разговариме? Каде? Е, само, попачи. Е, само, само. Хајде. Само, кај зрот. Хајде. Хајде. Како е, а? Хајде разговариме. Ти реди ме, а? Само напред. Од мене. Ajde napred, tu pesma.
О! Епохо! О, не! О, ти па! Не, о, не, о! А, си се подновил. Купих и за мама, а за мен опинци. Ами цигари ми? За горя не огнен. Знам, знам. Айде, тръгай, тръгай со време. Тале, малко газия. Нямаме ни капка. И ние нямаме ни капка. Ама троа, бензин ке се найде. Пойди, жено му, визма, донеси троа бензин. Ей. Слушай, ке му туриш неколко зърнца сол и гори пълва в гази. Айде сега, лапати се за мен. Айде. Так. Сири. Дай. Държи. Ех, ти газия. Ай, тръгай. Созави. Ein kaltes Bier. Ich könnte ein ganzes Fass ausbinden. Ach so. Willete, Willete. Сента траза. Сенца? Што е тоа сенца? Никој! Дай! Халт! Легови! Как ти зад? Шнапс? Никс, никс. Тази е. Гази е. Кароца. Сега ќе чекам и чезата да помине. Затоа што тебе ти фувка треба да ги спотепаме сите селани, нели? Ве, мене ми фувка. А ти? Ги зеде сите ногти. Мислиш од страх, нели? А планот за напад? Кој ќе го прави планот за напад? Тука чака да се мисли, а не? Да се грицкаат ногти. Au! Nick,
Што е? Украл заборав да си купам кива. Ти ми дадеш ли ја? Еве, земи. На, полни е. Ти благодарам. Добро, ајде. Ајде, дърче. Ти е! Што е пак сега ова? Експлозија. Помогнем.
Alci? Ui, ui, ui. Pusime! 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 Погодиш і тайче. Слушай, слушай, Треч. Co? Jed spizu videa na raje. Mit dir spreche ich. Mach dich nicht verrückt. Komm hierher. Heißt du? Kako se vikaš? Rekao se vikan Trajč. Po Herbezdu. Od kade si? Od Mackovo. Wo bist du gewesen? Und warum bist du geflohen? Kade si bil i zašto begaše? Mleko donesu v grad. Jas prodavam mleko. Hat Milch in der Stadt gebracht. Verkauft Milch. Wie viele Partisanen gibt es in deinem Dorf? Wo ist ihr Kommando? Wer ist der Präsident des Volksausschusses? Koliko Partisanen ima u vašeto selo? Kada im je štabot? Ko je predsjedatel na narodniot odbor? Ja si majka, mi živijeme sami. Dosta su ta tvoja majka i tatko ti što zaginel vo Belgrad. Odgovaraj za to što te prašuvame, razva! Wo sind die Partisanen? Kade se partizanite? Ne znam. Jes ne sam gi vidio. Sigurno se oplanivite. A go videli gore vo sopčeto Petko Meandžijata? Sakaš li ti kako nego?
der lassen Sie ihn hier. Slušaj, tvrdoglavi budalo dete. Nije znajme se. Zašto da te matim? Poarno će bide za tebe ako kažeš. Koji gi zapali kamionite? Ne bre, čička, jas ništa ne znam. Koga vidim na kamionite, Dorčo se isplaši me frli na zemlje. Ja si trčak po Dorčo koga me fatija. Weg mit ihm! Hey, du! Komm her! Umre otruvačka za vas. Jajca, srce će vejade. Ladna, ladna, studena, medena. Majstore, ne podranuvaš li? Pred zajdi sunce li će zatvoraš? Efto. Ti? Da, jasno. Tu moraš tu. Tale mi treba. Tale? Aha. Кој те раѓа? Никој така на своја глава за трајче е работата. За трајче и за петко. Ага. Па малко и снов Девоградов, па толка пат што се. Е. Туку оди кај мене дома. Ага. Ќе видим. Важно е дека ништо не кажа. А тоа што те чупнеле малку, ќе ти помине како на кутре. Знае дека ќе малат. Само ги стисна зовите и ништо не кажа. Браво. Gorjane, ogne.
Чирок. Каджио, тале, фуф, тале. Пригответе се, немаме много време. Пред да се стемни търга. И на другарите им кажа така. Изля пак реш некои големи планови, а? Не, фуф, Каджио. Овој път не кроем планови. Тук ще ги острам забит. Ау, така ли? А, може, може. Работата ќе мора да ја свършиме до 12, защо после ќе биде доцен. И не правите му ще и на швака, море дечите. Защо сърцело ми слезе в петици, така да знаете. Не терайте ме на старост да рипам прекузите. Возим ти партизанен. Главата ни железата. За другото е лесно. Легла. Сега гледай вам. Колко ли е часът? Епа, друга ли, германци? Време. Айде, айде.
Агмая. Остри. Лос. Лос. Айде, айде. Угаду. Сима. Лос, лос, сима. Грей. Я. Зошто ти смеш, што је толку смешно? Голем, духови народ се пије. Kada je Trajče? Pojde. Drži se ki pantalonite, braci, pa si go dal pojesu. Ima vreme ćeš pojeti za vas tako što mi, ajde. Zdraje! Pazite za lud! A, pazite! Ah, ti švajn! Stanem! Was ist los? Treba da se odnese Petko. Odete vi je šunot gosokriv za prstvo. Odete.
Toliko. Федерико, все ќе биде добро. Не плаши се. Вива. Федерико, Федерико, чекай, ќе пееме заедно на Сицилија. Sicilia, che peme la Sicilia! Che peme la Thank you.
Кутро, дете, що ли го снашло? Ти донесам водичка. Кутро детенце пак акало цела ноќ заради некоја задача. Вијали сте. Ние. А ти хитара да не го чекаше. Ајде, ајде влегуј. Почистиш пукалото, а? Го чиста. А те не учи ли Горен и Огнен да пукаш со него? Мене учи другар комесар. Ама и самиот си знаев од порано. Порано беше друго. Сега си сериозно момче, вистински партизан. Веќе не продаваш дрва и млеко. Наскоро ќе заминеме да ослободиме Струга, а таму треба се пука. Знам, другар комесар. Ама едно ми е многу тешко. Што е толку тешко? Дај јас ќе ти покажам. Не. Не е тоа, другар комесар. Тешко ми е дека заради мене загина Федерико и Чичко Тодоро Пинчер. Слушай, трајче. До слободата не се доаѓа лесно. Не само Федерико Тоде. Току многу наши другари загинаа во борбите, по затворите. Но затоа сме ние овде да ги одмаздиме, да го завршиме она што го започнавме. Ей, дебел! Тебе трајце зароби, а? Јас не сум дебел. Е, зароби. Сам си ги крена в раците. На мија. Раце само отишла горе, а? Па ура тртрт. Емилија! Што стоиш? Ајде, носи тоа! Цепи дрва! Слушай, ја носи дрва. Здраво, другари! Како е? Зарастуваат ли раните, а? Море, кој ќе ги чека да зарастат. Штом малко за здравејат, веднаш се враќам во четата. Хе, и јас така. Ако чека да ме преврзуваат болничарките, целиот ќе бе физиткан во завој. Вака, гледај, ништо не ми фали. На колку места си ране, другар Огнен? Е, па ти... Тоа е моралот. Дим го кренеме моралот на ранетите. Е, да. Добро. Колку пати си рануван? Кој, јас? Да. Многу. Многу пати сум ранувал. И ништо не ми фали, само малку глава. Е, каде е Стефан? Внатре. Внатре? Мхм.
Каде друга? Е, па, јас е, внатре. Внатре не може. Зошто? Докторот и Степко оперираат. Хајде, оди. Пак оперира. Федерико, Кострела, јас видам, со сојач. Пет мина. На нишанија на него. И кукутна. Мама мија. Е, мија. Но не вера. Е. Федерико, е морто да спаси... Ај, Јозефе. Ликвидираме Емилио. Мама мија. Јас много чуди. Перке? Зошто? Што лошо правила јас? Дали си сторил лошо или не, не е важно. Тие решили ке тубија. Еве на, гледај, со прст покажуваат кон тебе. Покажувај кон тебе. Јас тоа купија. А ти како те учимо? Гледай, гледай, како иде кон тебе. Ефто нека си остане да организира во селото. Тој таму е потребен. Младинската веќе работи. И жените се собираат. А ефто со фронтосите ги поправи изгорените кучи. Ето е добро. Готов си. Ките кола. Тоа на македонски значи, отсечете му ја главата. Мама мија. На кого ќе ми ја подари слика во Огнене? Ова? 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 На кого? На мајка ми? Што стоите? Ајде скокнете и наберете дрва. Да скокам сам. Сам не може. Ако избегаш, треба јас и Емилио да одговараме за тебе. Тоа, батарамце, тоа мисли... Ако кажеш, ќе тубим. Што мисли тој време, Емилио? Овој дебел мисли да... само манджаре. О, Мадонна мија. Во борба! Во борба! Во борба!
Македонски народе! Не, трябваше, не. Македонски народе! Не, македонски народе! Ай, сам. Македонски народе! Ай, най-важно. Три, четири. Поборба! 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 Македонски народе, народе! За света народна свобода! Со песни радосе... Не, слушай. Не, со песни радосе... Не. Со песни радосе мре... Айде. Песни радосе... Айде, не е важно. Айде. Заедно. Три. Де го бе, ми бели партизани, не да зажоте за мето себе, по гори поля и на сите страни, со пърши кръвна, некъде се ле. О, борба, борба, Емилио, борба, македонски народе, народе, света народна свобода, не, света народна свобода, не. Света народна свобода! Айде! Света народна свобода! Не е важно, айде. Света народна свобода! Со песни радосе ме! Борба, поборба, поборба! Другари! Радистот прими радостна вест. Прилеп е повторно слободен. Първи на бугарскиот окупатор, айде сега и на германскиот, му ги видов на петиците. Курир! Повелете, другар командант. Кажи им на Огнен и Горјан да дојдат пред. Разбирам, другар командант. Добре де, чудо. Ей, ти! Води! Води ти! Здраво, девојки, како е? Што прави? Пере ме завори за ранетите, друга Огнен. А, како, пере. Може би и за мене ќе пере тако бидам ранет. Ага. Одрете вие, друга докторе. Јас ќе се вратам назад. Добро. Што се умува? Много. Севке. Може нешто да ти кажам? Знам. Знаеш? Mm-hmm. Е, откај знаеш? Извини, Огнене, немам време за крпење. Еј, чекај! Не е за тоа, сакам нешто да ти дадам. Севке. Олека, другар, не може внатре. Не може внатре. А, бре, да ја дадам сликава! Си личите, со Стефка се гледа. Ако загинев, не ке знаев дека ти е мајка. Која мајка, море? Година родени, а си лича. Ајде, лајте, вие ништо друго и не знае. Што правиш ти овде? Здраво, другари, како е? Раните ми нуат, а? Огнене, што правиш? Јас не боли главата, па дојдов да зеам апче. Ајде, не вика командантот. Ајде, сапте, не. Та. Стој, каде? Телеграма. Другар командант, извести од командата. Јавете дека пораката е примена. Разбирам, другар командант. Струга ќе е ослободуван. Се ближи крајот. Почнавме еден по еден да ги ослободувам и градовите. Не барале, другар командант. Треба да се оди во Мацково. Ефто да прати што има за праќање,
зашто ќе ја напуштиме планинава. Струга ќе ја ослободуваме. Другар командант, може ли со нас да го поведеме и Трајче? Трајче? А зошто да не може? И тој е сега партизан. Хајде, другар партизан. Хајде. Хајде, партизанче. Еве суви дрво. Долу во одениците нашиот спас. Таму е германската војска. Од овде најлесно ќе избегаме. Јас... Не, не. Јас партизан. Морај, како партизан. Видели еден мочан Трајче, не сека да те поздрави. Тука, ајде, ајде, ајде да не биде доцна. Јас не може. Не може. Слушай, бака, зашто не бегаш само? И веко, фамилија Зака, што си ми мил, зато сакам да ти го спасам живота. Тотка мизерија! Дебело бандито! Знам кој си, а и својот ти го знам. И јас тебе те знам. И ти си сонив. Ама ќе ти дојде денот. Еве ти на! Торка мизерија! Thank you.
Кое село си, бре, момче? До сега не те има минало. От Сицилия. А? От Сицилия, а? Треска да тресе. Сигурно голем че ти кизел. Я съм италиян. А? Италианец, а? Ако да, ако. Еви, я съм италианец. Млада кутроне. Добро бе, горяне, облека, чорапи, опиншиня има колко што ти душа сака. Кушунчиня имате ли? Градови ќе освојувате? Не е шега? Има, има, чичко е. Има и кушунчиня. Добро. Не, пред некој ден како тун кричка стоја на 3-4 германци. Ама лага? Кој лага? Една пена човеки. Па што? Па не е се во височината. Гледай колка ми стопала имам. 48 број. Не, големи стопала. За бегање, прв. Мајки, Јуна. Тој ми стана партизан. Татко, да му спратиме нешто на Панче. Ма горе се сите наши невесто. Ако има за другите, ќе има и за него. Ајд, луѓе. Ај. Ај. Да му кажа на татко ми мене да ми донесе вако. Баш. Не бада потребно. Јасно, не давајте. Тоа ќе заврши војната, ќе дојдам во вашето село и ќе се одберам невеста. Не, само не ми да заборавиш да дојде со жената и децата. Не. Не сум жена, честен збор. Кој знае? Лаж. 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 Ајде, деца, готово е. Ајде. Не ми се чуваш ти. Очи 4 да имаш. Не грижи се, мајко, што ми сум со горени облел. Ништо не се тваш. Готово. Добро е. Ајде, Дорче. Ајде, Пиле. Ајде, ушто ова да го издржиме. Добро, ајде, пријатно. Јеф, партизанче. Фрајче! Фрајче! Знамево ќе го закрчиш на портата од талет. Ќе ја помогне. Дрзи! Една дете ми на воја! Мајки! Знамено! Повидување на сите! Хај! Повидување во Слобода Струга!
Thank you.